На пролет треба да почнат градежните работи во рамки на комплексот Истгејт, кој ќе се гради на местото на поранешниот Скопски саем. Во првата фаза ќе се гради голем трговски центар и четири станбени згради, кои се во план да се завршат до крајот на 2020 година. Инвестиција од 350 милиони евра на вкупна површина од 500.000 метри квадратни, преку 250 продавници со светски брендови и над 2000 работни места, ќе донесе проектот Истгејт, што групацијата Балфин го представи како своја визија за нов и модерен символ на Скопје. Покрај сопствените средства на инвеститорот, финансиери ќе бидат неколку домашни банки, а се преговара и со една странска банка. Трговскиот центар и четирите станбени згради се првата од петте фази од реализацијата на проектот Истгејт. Првата фаза ќе биде готова до крајот на 2020 година. Изградбата на трговскиот центар, кој ќе има корисна површина од 53.000 квадратни метри, ќе чини 90 милиони евра. Градбата на комплексот ќе се одвива во период од 5 до 7 години, а вкупната инвестиција изнесува 350 милиони евра. Овој комплекс ќе се гради на местото на Скопски саем, кој поради проблемите во кои западна го остави без саем главниот град на земјава. Комплексот е една од позначајните инвестиции, која во неколку наврати ја најавува премиерот Зоран Заев. Истгејт ќе содржи трговски центар со нето површина за изнајмување од 51.000 метри квадратни, резиденцијален комплекс со 1600 станбени единици и пет канцелариски згради со вкупна површина за изнајмување од 67.000 квадратни метри. Шопинг центарот ќе биде најголем во регионот на Македонија, Косово и Јужна Србија и освен голем број светски брендови, ќе има многу содржини за забава, фитнес и паркинг за повеќе од 2000 автомобили. Станбениот комплекс ќе има паркови и рекреативни содржини, два амфитеатри, како и зелена површина од 25.000 квадратни метри.